Почитувани добровечер, гледате само вистина. Демократски и слободни председателски избори се приоритет за владата. Поздравене на предокот, но до јуни се очекува да се комплетираат реформите. Конструктивен пристап и учество на опозицијата на изборите и во реформските процеси. Ова накусо е пораката од Брисел денеска на средбата на премиерот Заев со подпредседателката на Европската комисија и шефица на дипломатијата Федерика Могерини. Русија ја призна Република Северна Македонија, уапсен Стефчо Јакимовски, осумничен за бесправна легализација и откуп на земјиште. За сите актуелни случувања во пресрет на председателските избори вечерва во Само вистина ќе дебатираме со Мирче Адамчевски, новинар. Добре дојдовте во емисијата. Благодарам поканата. Љупчо Ристевски, председател на новата партија Интегра. Добро дојдовте, господине Ристевски. Вие неодамна ја Ристовски имавте и конвенцијата на вашата партија. Па да, еве на 9 март Интегра Македонска конзервативна партија се појави на македонското политичко небо и имавме според изјавите на многумина величествена конвенција и преполнивме големата сала во новиот супер модерен Хилтон хотел. И имавме изморедно сценарио, изморедна програма, одгласите беа одлични и ја најавивме новата, прва компактна, заокружена, вредностна идеологија, конзервативна, либертаријанска идеологија, што ќе биде, ми се чини, додадена вредност на македонската политичка цена. Добро, подоцна ќе ве прашам дали ќе се надмине овој црно-бел свет во македонската политичка, да наречам, традиција. Меѓутоа, за почеток, јас би почнала со нешто е исто така веста синеќа амбасадорот на Русија, например, од Заев, му ја предаде копијата од нотата за признавање на новото име. Со оглед на тоа, какви беа реакциите на Москва околу ставните измени самиот преиспански договор, очекуван ли беше овој пот, господин Адамчевски? Според мене очекуван. Она се што правеше Русија во меѓувреме беше повеќе се направи каков вид на притисок, но треба да знаеме дека пред 7-8 години уште министерот на надворешни работи Сергеј Лавров даде изјава во Грција, која беше во посета на Атина, дека му беше поставено прашање за договорот меѓу Македонија, некаков договор меѓу Македонија и Русија, некој ново, и пардон, и Грција, и некој ново име. И Лавров рече, како ќе се договорите, ние така ќе го признаеме. Значи, вие ако се договорите, ние ќе ја признаеме. Се што беше во меѓувреме, тоа е плод на некоја тактика, на игри, дипломатски. Така што за мене не е изненадување. Еден реален епилог на она што се одбиваше изминативе месеци, па и години. На некој начин Русија се противече, вербално барем, на поканата на НАТО. Очекуван ли беше според вас, господине Ристовски? Знаете, и народот си рекол, некому со сила не можеш да му дадеш, можеш со сила да му земеш. Така што логичен е ставот на руската дипломатија да се усогласи со уставот на Република Македонија, нели, со променетиот устав на Република Македонија. И нормално е што се промени уставот со уставните амандмани, тие ќе се усогласат и ќе си го прифатат новото уставно име, колку и да е нивната политика спротивна на, да речеме, нивните очекувања спротивни на фактичката состојба во Македонија, тоа е таа политичка реалност која што тие едноставно ќе се прифатат, како и сите останати држави. Прашањето кое што повеќе боли е дали нацијата некогаш ќе го прифати ова променето име на ваков начин. Моите проценки се дека тоа е една отворена рана која што ќе крвари уште долго во срцата на македонската нација. Не заради географската одредница на уставното име, но поради начинот на кој што сето тоа беше изведено, на начин на кој што не се водеше сметка за достоинството на нацијата, не се водеше сметка за националното чувство на македонецот. И нормално, сето тоа делува малку така депримирачки, разочарувачки. Ние доживеавме на отворена сцена премиерот и министрите во владата на Социјалдемократскиот сојуз да едноставно се плаша да го употреба зборот Македонија, македонски, едноставно престанаа да го употребуваат. Сега велат нашата земја, нек не имаш еден прилог од премиерот Заев во една минута, 4 пати употреби нашата земја, нашата земја. Евидентно е дека го употребува и Северна Македонија. Па се поретко, тие се плаша да го променат името на Социјалдемократскиот сојуз на Северна Македонија сега, затоа што ја знаат реакцијата на нацијата. На нацијата
и е преку глава од ваквиот начин на изигрување на јавност и на јавното мислење, го изигра референдумот, ја изигрува моменталната нели состојба на чувствата на нацијата. Ми се чини дека се се тоа погрешни чекори, се се тоа погрешни политики и тоа ќе биде сериозно сидрово периодот кој што доаѓа за нив и како партија, но и како една политичка номенклатура. А, господин Дамчевски, сметате дека Македонија можеше да издејства подобро решение и дали според вас се одржи во Македонија можеше подобро решение да добие пред 94-та година, која почнава да пидат работите се постави, кога Грција го постави условот. Со тек на време како се одолекува работите, беше јасно дека Македонија ќе оди се, само се полошо и полошо решение ќе добива. Може 95-та, која беше владата на Ранко Црвенковски, можеше кога дојде Љупчо Георгиевски, можеше повторно владата на самостите влади. Андрио има изјавено дека се договарале тогаш со Георгиевски за Горна Македонија. Не е битно името, мислам, името мораше да се промени. Тоа беше основниот услов. Сите вика и НАТО, и Европска унија, вика името променете го. Значи името, меѓутоа беше работа тие други 20 страни од документот, таму членови што се во договорот. За тие можеше да се преговара, за тие можеше да се пазари. За името, името беше веќе решена работа. Така што овие работи што ги спомнав, сигурно ако беше 93-та, 94-та, 95-та решено прашањето, тоа што веројатно само името ќе се променеше. Сите друго може би ќе беше не во таков степен употребено. Меѓутоа треба да знаеме, тоа има еден аргентински новинар пред 30 години напишено, кога има спор меѓу голем и мал, малиот треба да тежи да го реши тој спор што побрзо. Колку повеќе го одлага, решението ќе биде на негова штета. И Македонија падна во таа замка и Македонија го доби тој договор како што е. Практично, на некој начин се согласувате со господин Тристовски, кој кажа дека... Не во целост не се согласам, mm-hmm. со некои елементи да. Меѓутоа, велам дека договорот добро и ово е вако што го направиме. Ако го одлагаме прашањето уште повеќе, ја не знам и каков договор ќе добиеме. Во секој случај, јас во неколку наврати велам дека ваков договор секоја влада можеше да избоксува, мислам. Ова е аменување буквално на се што е побарано. Тука не покажавме, не требаше да чека 30 години. Никаква отпорност не покажавме, никако системно за ова сме говориле многу пати во минатото, ми се чини. Отпорност како влада, како нација, како држава, едноставно не смееше да се дозволи некој да ви наложи овие како ќе се викате по дома и како од дома ќе се викате нели надвор кога ќе излезете нели од дворот на улица или ќе комуницирате со соседите. Че ние тоа не смеевме да го дозволиме, тоа е толку непристојно, како да ви објаснам, како може една влада тоа да го прифати, е вон памет, мислам, цел свет ни се чуди. Ние можеме да разговараме за географска одредница на уставното име, тоа беше созреано во македонската јавност, но... Светко поздрави договорот. Молам? Голем дел од земјите во Светко поздравија договорот. Тоа секој ќе книжи политичка победа по линија на помал отпор, знаете вие, ако таму каде што е Потенко се скине, сите ќе го поздрават кинењето, нив и мегале за чувството на македонецот, за националното чувство на македонскиот народ, воопшто не ги интересира, тие не се секираат, ние треба да се секираме овде. Нели нам треба да ни биде гајле, ние треба да покажеме национално достоинство, чувство на, да, ама, на гордост, на достоинство, на прекоседене. Требаше да најдеме начин. Требаше 94-та. Не смееме да влеземе ние во промена на устав без да ја обезбедиме предавката македонски името Македонија. Едноставно непречено ерго омнес во сите можни комуникации, така се чува достоинството на нацијата и државата. Вака, менуваме институции, сега од македонски стануваат национални. Страшна е оваа работа. Не знам дали ја приметувате тежината на димензијата кој што во моментот се случува. И тежината на одлуките што ги има донесено Социјалдемократскиот сус и погубноста на тие одлуки, која што ќе ја видиме за кратко на следните парламентарни избори, тие ќе видат колку биле погубни нивните политики. Тоа што се соочи Чемберлен 37-ма ќе се соочи и владата на Заев сега. Бидете сигурни дека тоа така ќе биде. Нема друг пат, мислам. Тоа е толку видливо што не може да го промашите во вашата анализа по било. Зашто не го решија претходната гарнитура? Па јас велам, зашто не го решија? Па затоа што сме имале неспособни влади три деценији, очигледно. Сме имале погрешен избор. И кај едни, и кај другите. Нито ВМРО ТПМ не го изведи потенцијалот на нацијата на површина, нито Социјалдемократски сојуз изведи потенцијал на нацијата на површина. Никој. Се беа тоа партиски комбинаторики, се беа тоа слаби ликови политиката и истите ликови се и денес. Исти рутини, исти навики, исти промашени политики. Исто лошо семе посеано, исти лоши плодови жнееме, три децении со едните исти. Се сложуваме тоа. Се надеваме, вие можете направите нешто сега. Ако даде Господ,
барем ќе понудиме заокружена визија, барем ќе понудиме, знаете, Програмската платформа, ќе ми простите, нека не ми го земете ова за кратка узурпација, Програмската платформа на Интегра е заокружен пакет на идеологија. Второ е врв во светската теорија и империјски практики. Трето, Тимот. Ќе го признавате ли ова име? Па ќе го признавате што да прават? И уставот променете. Што ќе бараш? Тимот е кадровски потенцијал што го немале ни ВМРО ни СДСМ досега. Тоа се врвни професори, интелектуалци и така натаму. Така што ние ова што досега го правевме во изминатиот период и во дебати и во јавност и така натаму, моравме да го заокружиме со политичка понуда на пазарот. Немаше друго чаре ако гледаме дека некого не го бива. Ке се обидете да анимирате екипа што предпоставувате дека ќе ја биде и излегувате со вашата политичка визија на пазар. И ние точно во програмата и во платформата кажуваме како ќе го ресетираме овој процес и ќе ги анулираме штетите што ги претрпе и Македонија, и македонскиот народ, и државата, и нацијата со Преспанскиот договор. Имаме точно методологија како тоа ќе го правиме. Дај Боже, ја мислам едината ќе покаже како ќе. Така е, поделата ќе се познаат. По делата ќе се покаже. Иначе со тоа ќе направиме, ќе направиме. Они партиеве го правеа со сите избори до сега. Добри програми, лоша реализација. Тоа реализација да која ќе дојдеше, реализација ќе дојдеше, ништо не се остваруваше. Поентата ми е дека требаше да се реши ова прашање 94-95, немаше тогаш ни Јерга Омлес, ни ова ќе се најдеш, само ќе беше променето името. Меѓутоа, за жал, сите овие години наамо Грција се подготува, Прво ние викавме времето на наша страна, нема потреба Грција нека мислат, нивни е проблем, не е наш проблем. Тоа ја калкулиравме и пресудата во ХАК, меѓутоа заврши. Сега сме. Затоа треба да гледаме кон иднината. Готово, завршено ова. Треба да се сфати дека имате променето, нема што да се бара со друго чаре. Него треба да се свртиме кон иднината. Кога ќе влеземе во НАТО? Како ќе одиме во Европска унија? Добро, денешната, односно одлуката на Русија да ја признае Македонија под новото уставно име, барем од оние реакции првични и по Facebook статус и така натаму е дека сега веќе сме самите на себе, прво самите на себе треба да се помогнеме бидејќи. Не, ние требаше секој па самите на себе. Вие гледате долго време сте во новинарството. Некој многу ми гледате, се надева на Русија. Западот како настапува кон Македонија. Западот значи ни дава нас дијагноза, ќе речи, значи вие треба вака. Треба да направите тоа. Е, сега, правете го вие сами. И ќе се почнат нашите да работат, гледаат дека не може да сработат ништо. И ќе заглават повторно, па пак сега, ајде да видиме Запад, што е, па ни доаѓаат, па ни носат приве еден, па приве два, па не знам, ова ќе им доаѓаат. Така да, проблемот е, кај нас, ние сме проблемот, наши проблемот. Ние сме неспособни сами да ги решаваме работите. Треба само да го дефинираме ово ние. Што значи? Не, спорувам општо како држава, значи, како држава. Не, како ние политички имаме гарнитури на власт кои што владееле изминативе еве скоро 3 децении. Тоа прецизно мора да го таргетираме. Значи добро, проблемот е во властите. Добро, па тие што биле на власт досега, така е. Не, ние, нацијата си е умна, нацијата си е мудра. Народот си е умен, меѓутоа тие што биле властите не биле способни до сега да направат сами, да направат нешто. Погрешни водства имаме. И се добива впечатлен дека Македонија е нечи протекторат. Во моментов Македонија се добива впечатлен дека е протекторат на Соединените Американски држави, односно на Западот е. До некаде, не целосно, до некаде го делам на тој впечаток, затоа што не можеме сами да си ги решиме работите. Значи сами ако ни ги дава да ги решаме, гледаме, не можеме, ќе заглавиме и се прави пржино еден, па се прави пржино два, па не знам нека друга. Значи не бива сами да седнеме да ги решиме работите. Еве сега со за специјалното јавно обвинителство се водат разговори како да биде што да биде. Не може тие партии што биле корумпирани, кои што 30 години корупцијата доминира во Македонија, и политичката корупција, и ова, и другата корупција, и сега тие да се договарат меѓу себе. Верувате, нема ништо да направат. Сакате да кажете дека за СЕО треба да се договарат некои други? За СЕО треба примерот на Украина да дојдат странци и да седнат тука 6 души, суди или други. Па добро, други. Вие сте сега на линија на Мицковски, тој бара странец обвинител. Не зборам, јас сум на линија. Јас сум странци да дојдат и да не ги одберат. Јавниот обвинител да не одберат составот на специјалното јавно обвинителство, да се формира суд специјален за корупцијата, суд да се формира и други истражни органи кои што треба да бидат. Такво нешто мислите? Не, јас велам тај пример треба од Украина да дојде овде и тие да решават, пошто ние не сме способни, затоа што ќе се корумпираме едни со други, партиите ќе се корумпираат и ќе добиеме производ корумпиран во суштина. Мислите, меѓусебно ќе се амнестират? Во суштина, значи внатре во ДНК-та на СЕО или на некој ново обвинителство ќе биде градена корупцијата.
од такво нешто нема да имаме квалитетно ни обвинителство, ни суд. Знаете како се решува корупцијата? Многу едноставно. Им ги одземате од рака механизмите кои што им гарантираат дискрециони права на премиерот, на вице-премиерите и на министрите. Че многу едноставно. Капиталните инвестиции и субвенциите. Тоа е оној голем колач околу кој што се грабаат сите политички гарнитури. Ние во политичкава платформа сега, како Интегра, понудивме комплетен процес, значи темелен институционален реинженеринг и целосна трансформација на овие капитални инвестиции во мега еквити фондови преку моделот на приватно-јавно партнерство и трансформација на субвенциите во мини еквити фондови, повторно, со малите и средни предпријатија во приватно-јавно партнерство. Мислите дека ќе се откажат проекти. Партиите, бидејќи на тој начин, да. Вие им одземате од рака на премиерот, на министрите, ова е системско решение, тие неки имаат потреба да се тепаат, да влезат во политиката за нивните 5 минути. Тоа го говорам на конвенцијата. Че имаме начин ние, сакам да кажам, вие велите не, не бива, не. Во нацијата има и интелектуален потенцијал, и кадар, и знаење, и ум, и искуство, и се. Прашањето е на политичкиот систем, кој што е позиционирен, да дава само едните исти кадри, кои што се буквално неквалитетни. Значи, ние форсираме систем во кој што имаме неквалитетни кадровски решенија, каде што партиите си прават што си сакаат во оваа држава. Значи, ние мора да направиме темелен институционален реинженеринг внатре, да направиме промена на политичкиот систем, за да тој систем и преку изборните модели, и преку институциите почне да продуцира она што е најдоброто од нацијата. И тоа најдобро од нацијата ќе ги даде најдобрите решенија. Ние имаме милион решенија. И за тоа да го направите, не бива. За тоа да го направите, ќе ви треба да биде потребен протектор. Затоа што сами не можеме. Затоа што се корумпирани. Властите се корумпирани. Вие, вашиот систем, као вон парламентарна партија, не ќе може да го спроведете. Дори и во парламентот да влезете... Ние сме сега формирана партија. Тоа сакам да кажам. Природно, не може да влезете во парламентот на почетокот со 3, 4 или 5 пратеници, пак тоа не ќе може да го направите, затоа што овие ќе ви гушат цело време. Затоа што ќе ви гушат. Така да, тоа е многу идеално решение, кое што кај нас на краток рок не може. Не може да се согласат кога имате вакуум во Америчката амбасада. Вакуум имате на Кале, немате Камшик. Како ќе се согласат? Нема некој што им диктира. Добро, но Дарна Рикер беше тука па... Знаете, политика на наведната глава и свитка на кишма бара Камшик. Владата на Заев е таква. Свитка на глава на наведната кишма бара Камшик. И сега чека да дојде Америчката амбасадорка. И да ги седне на маса и да им каже што да прават. Тие не знаат. Во нивната безиденост нацијата тони и државата тоне. И сада се не знаат. Не знаат. И па, очигледно. До кај не доведе овие 3 години? 3 децении. Не знаат едноставно. Еве ги оставија сами да се договорат. Што не се договорат? Што не изведат некоја идеја на маса? Што не изведат некоја нова визија на маса? Не. Повторно со истите рутини, со истите навики, со истите кавги, а нацијата тоне, државата тоне, бесперспективноста расте. И не сваќаме ние како нација, клучот и решението ќе биде во одлуката на нацијата на следните парламентарни избори. Додека не ги премавнеме овие, ништо нема да направиме. Сега да го заокружиме овој дел од емисијата околу, еве јас ставив наслов сакаме ли во ЕУ. Па искрено со тоа како се одвиваат работите сите овие изминати години на тоа колку ние треба да направиме за да ги достигнеме тие стандарди, сакаме ли во ЕУ? Не, ние сакаме во ЕУ, само прашање е во која ЕУ? Дали ЕУ на Макрон, кој што неодамна излезе со своја платформа за визијата на ЕУ? Дали во Европската унија на Ангела Меркел, која не согласа со визијата на Макрон? Дали сакаме во Европската унија на Нова Европа, односно на консервативните Полјаци и Унгарци? Дали сакаме во Европската унија на Велика Британија, која што се уште не е ни излезена од Европската унија? Не знаеме ние во која Европска унија сакаме. Ние подобро, мислам, добро е ние да почнеме да работиме кај нас натре да воведеме некои европски стандарди. А кога ќе дојде времето да влеземе во таа Европска унија каква што ќе биде во наредниот период? Очекувате дека со новите да избори ќе се случат некакви тектонски промени внатре во унијата? Подобро за нас или полошо ќе биде? Не тектонски, не, меѓутоа постои голема опасност конзервативните, односно десните радикали да добијат повеќе места. Тоа има веројатно од Австрија, од Полска, од Унгарија, од Франција,
од Холандија, значи има многу земји кои што има многу земји каде што е јака, и во Италија исто така, десничарите се многу, дури популистите, националистите. Добро, еве Федерика Могерини денеска вика таа поддржува датум за преговори во јуни, меѓутоа реално ли е? Не, видете, не е реално затоа што имаме големи противници во Франција и во Холандија. И, а зошто не се поддржува Данска? Па затоа што тие сметаат дека Македонија се уште не е подготвена институционално да ги почне преговорите. Тие гледаат каква политика се води во овие 2-3 години последни, каква политика се водеше претходно, и тие очекуваат, и тие го изјуваат тоа, демек. Кој ќе направите вакви промени, кој ќе направи тоа, кој ќе направи тоа, ние ќе можеме почнем. Ли да констатираме дека ова што се вели изборите да бидат фери демократски, да се довршат овие реформски закони што ги бараме, можете да се надевате. Значи ова е само една мала. Па добро, сега тоа ти не може да рече таа, не може да рече нема да ги почне преговорите или да гарантира дека ќе почне. Него треба да направи тоа. Јас очекувам. Може ли било кој да даде гаранција? Мислам дека ако успе Ангела Меркел да притисне на даска, бидејќи Америка и Германија беа ментори околу целата ова развој на станите избрати. Соглед на тоа дека добивавме поддршката за договорот од Преспа. Токму затоа и беа замешани и двете, и Америка и Германија беа замешани во таа работа. Иако Ангела Меркел успе да го убеди Макрон и холандскиот премиер Руте да попуштат, мислам дека ќе почнат преговорите. Доколку не ги убеди, тогаш ќе чекаме некој друг. Може ли господин Ристовски Македонија да биде наградена и покрај тоа што еве очигледно е барем според ова што го говорите дека во суровата реал политика и во неединствена Европа ништо не може да се надевате со известност и со сигурност и ништо не може да очекувате. Треба да се огледате вашиот основен примордијален интерес, тоа е колку што можеме да апсолвираме од стандардите на Европската унија. Колку повеќе тоа што е од корист за нас да речеме развиеме ново ниво на политичка култура, да развиеме нови нива на односи, да внесеме нови механизми, инструменти и така натаму, да го одбереме она што е квалитетно од нели тој европски песаж во политичкиот систем на Македонија, да го отфрлиме она што нам не ни одговара, затоа што и тоа не е дозволено. Фама е тоа дека ние мора се да прифатиме од Европска унија и сите незини глупости да ги внесеме. Не, треба да имаме предвид, па глупости на овие левичарски, нели, на левичарските либерални тенденции, на анархолиберализмот и така натаму, на нешто што е несвојствено на овој, нели, традиционален бил. На ни се италијанските популисти, националисти, французските, Мари Ле Пен. За крајности, и ни тоа е добро, ни тоа е добро. Нас ни треба умерената десница. Треба да гледаме умерени од една конзервативна Европа, гледаме за традиционалните вредности и така натаму. Значи, ми се чини дека... Кои изборите сега што ќе се случат за... Во Европскиот парламент, да, ќе има поместување на десно, ќе има поместување. Ја не очекувам дека ќе отида до радикално десно. Па очекувам дека, ако настане ова што го нели споменуваме, дека умерената десница во Европа ќе надвладее, очекувам дека полека ќе се смируваат работите овде, дека тие соросови тенденции ќе почнат да нели да назадуваат и во Македонија и во соседни земји. И ми се чини дека ќе се подотворат некои врати за да може нели државите да почнат и нациите сами да дишат повеќе, да едноставно на еден пофер и покоректен начин нели ги апсолвираат тие стандарди на Европската унија. Јас не велам дека ние треба од старт да се откажеме од се што ќе побара Европа или не знам од оној дел на политичкиот суверенитет. Зависи што се постави како условие. Одредени поглавија. Одредени поглавија. Дискриминација и така натаму. Добро, тоа се општи флоскули. Има начини како вие да се ја задржите, нели она што е ваша традиционална вредност како нација и како држава. Има начин во преговорите, тоа се прави. На крај крајеви сите унисоно не влегува во Европска унија. И Бугарија и Романија не ги има исполните условите за Грција на времето и да не зборуваме. Или не за ги има исполнети. Тоа беше молам или Балтичките земји. Добро, таму имаше политичка одлука беше. Просперитет и така. Значи има механизми Европската унија со политичка одлука да помогне, да подаде рака и така натаму, но можно ли е да ни подаде рака еден мал пударов? Јас искрено на Европа не и верувам. Искрено на Европа не и верувам. Ми се чини дека тоа е еден гломазен административен систем, еден гломазен административен апарат кој што ми се чини и не знае генерално кај тера во ситуацијава. Ако сакате и од аспект на, еве, земете само еден сегмент, бројот на конфликти на тлото на Европа сериозно расте од 49 до, еве, до 2019 година. Значи, бројот на конфликтите во Европа е неколку кратно зголемен во тој период. Тоа кажува дека Европа, например, нема развиено внатрешни механизми за резолуција на конфликти. Чи нема едноставно, не знае како да пристапи на конфликтни ситуации и состојби. Затоа на незино тлот леат безброј
конфликтни ситуации со остави. За разлика од Америка, која има развиено механизми, внатрешни има развиен нели демократски систем, има отпорност на системот, кон било каква е криза, тие знаат како да реагираат, елементите функционираат, исто британското обстоство. Няма, вие зборувате за Америка, да речиме за внатре во Америка, ако има некакви конфликти. Меѓутоа, ако земете, добро, ако земете и влијанието на Америка во Латинска Америка, тогаш конфликтите како ги решава, со воведува праќање своји сили или воведување на демократија незина од незините. Извезува демократија. Така, или изве така што не, голема е Америка да ја натре си ги реша, например, проблемот со амбициите на Калифорнија да биде самостојна. Проблемот на Тексас како го реши? Ги уништија тие 40-50 екстремисти и ги запали и уштала така што беа. Значи, не ги решава и Америка ако, например, така, да... во медицината, европската медицина, во однос на американската медицина, се смета дека е заморче, тогаш во сите останати стандарди сметате дека Европа е заморче. Нема да имаме ние баук дека Европа е нешто не знам какво достигнување, дека е не знам космос и дека е недостижна за нас. Не, Европа е многу достижна за нас, има многу слабости, има многу критични точки. Значи, ние ја држиме тезата дека ние мора стаменито да приоѓаме на работите, да протресеме тоа што е добро и здраво да го задржиме, а тоа што е лошо треба да отпадне. И ние треба достоинствено да влеземе во преговори со Европа, а не амблок со наведната глава и свиена кичма да испреговараме се и да прифатиме се и се што од Европа. Не, тоа ниту се бара од нас. Името беше услов за и за отпочнување на преговори сите овие изминати години. Имаме било услов, да. Тоа што ние сме прифатиле да биде услов. Ворит, сега да преминеме на председателските избори, што очекувате нови избори? Ке се избере ли председател? Ја мислам дека ќе се избере. Председателот треба да се избере. Само мене што ме изненадува е тоа што големите партии нема свој кандидат. Мислам, тоа мене ме разочарува. Дали беше тоа потребата да се добие конзенсуален за кого би гласали, да речеме, албанците или и други групи? Не знам, јас сметам дека една здрава политичка партија треба да има свој кандидат во... Партиски кандидат? Да, свој партиски кандидат со кого што ќе излезе на избори. Има... Мислам, тоа дека треба да се добиде, меѓутоа тие се одлучија така, добират, и мислам дека ќе добиеме председател. Се разбира во вториот крок. Значи, ајде да го разјасниме овој момент. Двајцата кандидати за избор за председател. Тројца се сега. Зборувам за двајцата од македонскиот блок. Тие се кандидати партиски. Да немаме дилема околу тоа. Подржуваат се да само и ВМРО ДПМ. Не, беа избрани на партиски на конвенции на ВМРО ДПМ на едната и на СДСМ на другиот. Да. Значи тоа се партиски кандидати. Тука да немаме дилема од каде дојде ова е прашањето. Значи инсајдерски информации говорат дека француска агенција прави анкета, испитува јавно мнение во периодот од 25 јануари 2 февруари. И тоа е по нарачка на ВМРО ДПМН анкета. И доаѓа до сознание дека неопределените остануваат на 44%, како што и анкетата на Проспект и МЦМС и Телма што беше. Но 7% од таа анкета, само за месец и половина подосна, нараснале на 26%, кои се изричито против ВМРО ДПМН и СДСМ. Кога ги соберете овие 44-26, добиваме процент од 70%, кои што се неопределени и против ВМРО ДПМН и СДСМ, само месец дена наназад. И ова ги прешалтува амбициите на Владко Ѓорчев, на Шикеринска, на Димитров во ВМРО ДПМН и во СДСМ. Следете го времето, ќе видите и ќе провериме и јас и вие дали е тоа сигурно или не е сигурно. Затоа они нагласено сакаат да кажат дека тоа се непартиски, надпартиски кандидати и за Стево Пендаровски и за Гордана Силјановска. Но внимавајте. Ако сакаше Гордана Силјановска да биде надпартиски кандидат, јас тоа го говорев и во една друга прилика. Таа мораше на пресконференција да се најави себе си како кандидат со екипата позади себе, да се собере 10.000 подписи една недела или две, потоа партиската конвенција на ВМРО ДПМН да донесе заклучок дека ја прифаќа како надпартиски и непартиски кандидат. А не вака. Добро, тоа е сепак она да влезе форма, внатре. Не е форма, ова е длабока суштина. Ова е длабока суштина, не е точно. Ова е длабока суштина. Не верувајќи во својот авторитет да ги земе овие 70%, таа влезе во партиското трло и оттука стана партиски кандидат. Сето бреме, сето сидро од режимот 11 години го зема на себе. Значи сепак вие мислите дека се тие партиски кандидати? А исклучиво е партиски. Не може да говори за себе дека е непартиска кога е избрана на партиска конвенција. Вашата проценка ќе има ли излезност? Зборот ми е ако она нема доверба во сопствениот авторитет. Како ние како нација ќе имаме доверба во нејзиниот авторитет? Добро, партиите. Таа бараше закрила од поголемиот. Бараше закрила од партијата.
Партијата ги собра 10.000 потписи. Тоа да бара закрили од партија. Па како има спорно, ако вие пледирате дека сте надпартиски кандидат и барате од 70% неопределени и против, тогаш требаше да го изведете методолошки поинаку, а не да влезете во партиско трло. Очекувате ли сега дека ќе има излезност, дека ќе се нема да има излезност, председателските избори ќе пропаднат дефинитивно. Затоа што едноставно овие 70% им е збоктисано од гласање од избор. Но обично се така на денот на изборите, не. Зависно од кампањата може да бидат мотивирани гласачите. Дозволе. Мојата проценка е дека нема да има излезност, дека цензусот нема да биде постигнат и дека ќе мора за кратко да се оди нели на објавување на нови избори на есен, кои што веројатно ќе бидат заедно. Мислите на предвремени парламентарни? Па веројатно ќе бидат заедно. Меѓутоа, логично е да се согласи на предвремени парламентарни избори. Па не мора се согласи, законот ќе тера. Законот ќе тера 40 дена после пропагање на вториот круг на избори, тие ќе мора да размислуваат за распишување на нови избори. Добро, но може да распишат и нови председателски само избори. Евентуално. Се е можно, мислам, види, антологијата на глупостта трае 3 децении. Се е можно, јас не велам не. А мислите дека но логичните проценки, ако и мислите добро на нацијата и државата, треба веќе да направите пакет. Господин Адамчевски, што мислите вие? Јас реков дека ќе успеат изборите. Не, мислите ли дека има предвремени парламентарни избори во таков случај ако не се избере председател во вториот круг на 5 мај? Па се реално ме било да да има истовремено и реални и парламентарни и председателски избори за да се види што и како е расположението на гласачко тело, но тоа е реалност, а одлуките не знам какви ќе бидат. И сега бидејќи господин Христовски зборуваше за голем процент на неопределение според негови информации на одредени анкети, според вас еве независно тој податок, што е она што да кажеме опозицијата може да каже дека го книжи на свое конто како минус во овој изминат период, а што е власта што го нижи како минус? Овде и премиерот беше Густин минатата недела спомена дека токму заради уставните измени, амнестијата и така натаму и редица актуелни во изминатиот период придонеле за пат извесен на рейтингот на владеачката партија. Добро се, рейтингот нормално, секој партија и расте, паѓа, расте, паѓа, влијаеше преспанскиот договор. Секако на ова, меѓутоа влијаат и други глупости кои што ги прават властите, но мислам дека ВМРО-ДПМНЕ не може и користи тие работи на, да речеме, слабости на дарше слабост на водници преспанскиот договор не може да го користи како став против СДСМ, затоа што тие треба да се видат и се погледнат 11 години како тие владеја и нема, да, не може да зборува за корупција, за морупција, за непотизам, за непотизам, не може па не. Дали наоѓате погрешни чекори и од страна на опозицијата? Да, да, опозицијата. Што конкретно мислите? Да, погрешни. Па прво не се реформира како што требаше. Тие си го презедаат товарот од тој што им избега во Будимпешта и работат како тој да е тук, како тој да се однесе. Не може така да се однесе, треба да направиш реформа во партијата, да ги осудиш нападите на 20 минути што беа, да осудиш она што сега слушаме криминалот, што слушаме од овие разговорите, да се осудат грабежите, тендерите од кои што се крадело. Сетата тие не излегуваат, излегуваат, ППП не важи сега, ние дојавме нови, ама не аменуваме стратегијата, ќе си продолжиме понатаму да работиме. Зошто не се откажа? Зошто не се откажа од минатото? Требаше да се откажат од минатото од тие 10-11 години? За да речат, не, ние сме нова, сега реформска партија, ќе правим нова, ќе го правим нова. Нема таква традиција во Македонија, барем во изминатите без малку 3 години. Тоа е погубно. Па тоа реков, тоа е битното, корупцијата, затоа е реков и преска. Таа е таа политичка корупција, таа е таа вистинска корупција која што не дозволува партиите и не сакаат партиите да се надминат. Видете кога бодат преговори како се корумпирани едни со други. Ја зборува ДУИ и тендер коалиција ДУИ и СДСМ. Како ќе им заднеш уста, ќе им даеш тендер и ќе молчат. Па тоа го зборува и за ВМРО-ДПМНЕ. Ама не сакам да кажам, не сакам да кажам дека така не се прави држава. Така не се води држава. ВМРО-ДПМНЕ требаше да излези дека нема веќе тоа што сме го правиле, тоа немаш. Ние одиме, реформираме, правиме современа европска партија. Меѓутоа не можат. Ни во генот им е уништувачки генот на ДПМНЕ, на ВМРО-ДПМНЕ. Генот нив уништувачки. ВМРО е, ако се вратите назад пред стотина години,
тие биле уништувачка партија. Добро, сега да не одиме до туку во историјата. Не, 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 тоа е тоа, да се оди во историјата, да се знае, да тоа реков. Генот им ја тако. Три децени. Генот им ја тако. Не име град, не име генот да зида, да градат, него генот им е да уништуваат. Добро. Господин Бистовски, што би забележале на власта, што на опозицијата се јавие, и неодамна слушнавме дека и на вашата конвенција силно ги нападнавте и едните и другите нема да ги штедите, се разбира, тоа е во вашата корис. Очекувате ли да се смени овој црно-бел свет? Апсолутно, иначе од Македонија нема да остане ни мах. Значи, Социјалдемократскиот сојуз има, еве, три децениски сидра кои што упорно ја влечат нацијата и државата да тапка во место. Значи, криминалната приватизација е на нејзино конто, така? Тоа е нејзина стигма. Знаете, нели, 200 и кусур илјади стечени работници, уништени семејства, процент на самоубиства страшен. Значи, имаме еден темен период. Бескрената транзиција се ја носи и ВМРО, ДПМН и СДСМ. Едните и другите имаат бескрена транзиција. Ниту направија исчекор во нели со тој економски замес да имаме додадена вредност да порасне бруто домашниот производ. Не, во сиве овие години само растеше буџетот. Расте буџетот заради тоа што растат трошковите, расте администрацијата, така е, тендерите, администрацијата, партиските препокувања и така натаму. Се плати таа администрација. Но, немате област, потребно, немате област, дури плитко да прокопате, ќе видите дека имаме назадување во сите области. Но што е потребно да се промени овде за да дојдеме? Потребно е, значи потребно е да го разиграме политичкиот систем, како ќе го разиграме кога имате два големи парламентарни избори, големи, тоа е под наводници големи, 70% кажува дека се се помали и помали. Партии секогаш се жалат дека не добивате една изборна единица, намалување на прагот и така натаму, што би дозволило зголемување на партии. Не знам на што се жалеле малите партии до сега. Ние не се жалиме на ништо. Ние излегуваме на политичкиот пазар со големи амбиции, излегуваме со визија, политичка визија, излегуваме со заокружена... И со ваков изборен модел? И со секаков изборен модел. Ние нема се жалиме... Премо, сте самоуверен. Па самоуверен сум, нормално, знам со што располагаме. Си ја знаеме визијата политичка, знаеме од средбите на граѓани, знаеме довербата на нацијата во однос на Интегра. Го знам тимот со кој што соработуваме, знам дека се тоа врвни професионалци, морални столбови во своите средини и достојни да се носат со предизвиците на водење на влада. И тоа набрзо ние ќе го објавиме. За кратко време ќе објавиме влада во сенка и ќе видите, ќе има нацијата можност за спореди за кој министерство? Влада во сенка и на СДСМ, да, и на ВМРО, да, ке... да помене, не знам. Не, не, ВМРО, да помене, нема влада. Добро, влада во сенка се прави. Влада е една влада, влада е извршната власт. Ке конкурирате и на нив. Значи, да не звучи ова претенциозно, друго ми беше моветот. Моветот ми беше дека имаат премногу слабости еднава и другата партија, имаат премногу сидра што им тежат, и оттука тие сидра ја ограничуваат нацијата и државата да направат исчекор да одат напред. Затоа мора да се разигра политичката карта во Македонија, мора да се одважи нацијата да излезе од овој црно-бел филм и да даде шанса на нови сили кои што нудат нова визија. И нормално по делата ке цени. Дали тие се држат до зборот или не се држат до зборот. Затоа ние името на партијата Интегра. Од интегритет, тоа што мислиме да зборуваме, тоа што мислиме да зборуваме и да го правиме утре. Ние знаеме како. Зад мене 15 години институционална меморија у влада. Да не говорам за образование, 3 дипломи, 2 докторати, докторски студии Америка, 15 професори во тимот, 15 магистри, 15 врвни професионалци во председателство. Значи, јас знам што зборувам, не зборувам на памет и ги имаме анализирано во детали сите критични точки во државата и имаме одговор на сите решенија и на бруто домашниот производ, како да направиме замес да има додадена вредност, и за вкупниот долг на државата и внатрешен и надворешен, и за дупката во пензијскиот фонд, и за дупката во фондот за здравство. Секогаш нешто што е ново, видува. Значи, во програмската платформа имате одговор на сите прашања. Ясно. И тоа со заокружена вредност и идеологија. Уште да ви дозвола да влезете во власт. Не бара никого дозвола. Значи нема да барате промена на избори. Ние не сме партија на служби, не сме партија на домашни или странски служби. Ова е автоктон, изворен медиум Седонија производ. И ние како бараме срцето на нацијата, ќе бараме довербата на народот. Меѓутоа се зборува, ако ние даде, се дозволам, господин Листовски, дека имате даде американска поддршка. Точно ли е са е такви информации во јавност? Па може би имаме, ама уште не сум ја дознал во оваа фаза. Но јас предпоставувам дека ќе имаме поддршка. Нашата оска е Вашингтон, Лондон, Ерусалим. И јас се надевам дека ќе имаме поддршка. И за крај, моделот, сме... имаме нова доктрина на надворешната политика. Јас често пати ја велам, тоа се стратегиски партнерства со моќни држави од западна провиненција. Иако за волја на вистина, утре ќе имам средба со представник на руската амбасада. Значи, ние си држиме нормално достоинство.
сите. Треба со сите. Немаме ни енегација во однос на никого и едноставно ќе одиме по овој принцип, нели, на Монровата доктрина, нели, Павор и Хенсман голос и така натаму. Се си имало платформа. Ако се продаваш, продаја се на богатиот. Не, не, нема продавање, достоинствено на партнерска основа. Кој прифати, прифати, кој не, следниот во кругот. И за крајот емисијата, по случувањата што беа во соседна Србија, гледаме претениците од албанската опозиција ќе го напуштат парламентот во Тирана. Можеме ли да говориме за некаква, е, условно кажано, балканска пролетија, кој случувањата, ситуациите се различни? Јас нема печаток дека станува збор за балканска пролет, затоа што ова во Албанија што се случува не е од пред еден месец, тоа веќе тие протестираат опозицијата, може би цела година, година и пол тие, да, не го признаваат рамо одамна. Во Србија Вучич тоа што го прави и таму има позиција, меѓутоа не очекувам дека српската опозиција ќе направи нешто, многу е разединета, иако е авторитарен и джабе зборуваат македонско сценарио, македонско сценарио, само спомнуваат глупости, трескат, затоа што нема никакво македонско сценарио таму. Тие се опозиција на разединета која што сака да смени власта. Прво треба да се обедина, да се договора што и како, па дури постоа да настапат. Гледаме како би односот на Запад, исто како што беше кај нас пред да падне Груевски. Србија нека е стабилна, да нема проблеми, и неки има протести, све, али да нема насилства, да нема ова, да нема она, додека е стабилна Србија, Вучич е довер. Така и кај нас, додека беше стабилна Македонија, Груевски е одличен, и истата политика Западот ја пренесува ваму. Ниди ги напаѓаат, го напаѓаат. Вучич ништо, знаеме дека Вучич се однесува исто. Добро, но стрикна осуда на влезот во телевизијата, освен некои медиумски асоциации и европски, немаш, освен на воздржано што повика вчера. Па, нопи ке нас повикува на воздржано, сите повикува на воздржано, воздржане, воздржане, воздржане. Со сема, ако сме, дека сме на крајот од емисијата, господин Ристовски, ако сакате, ако имате потреба да коментирате ново прашање, да завршим. Видете, сите режимски настроени влади во регионов ќе мора да си отидат или да сменат својата политика. Значи, не може повеќе автократски да се владее во регионот, не може вие да седите постојано на две столици, како што тоа го прави владата во Србија, или премиерот Вучич, ако сакате, председателот Вучич, ако сакате. Значи, српската политика ќе треба да се определи во незината стратегиска ориентација. Второ, ќе мора да даде брз одговор на прашањето за Косово, ако сака да има светла перспектива како влада и како нација и како држава. Вака, знаете, не можете вие на народот едно да му зборувате, на Москва да зборувате друго, а на вашите да му зборувате трето. Едноставно тоа не држи во меѓународни односи и во меѓународна политика, но условите, животниот стандард во Србија, јас често пати одам Белград, назадуваат. Добро, ке... Така што ми се чини дека тоа е дополнителен притисок, затоа што не испорачуваат економски резултати, не испорачува демократски исчекор, да речеме, слободата е загрозена во Србија, исто така. Имаме сериозни автократски тензии. Ке видиме што високо ниво на корупција. Што и ветил на американците, што му ветил на Путин и резултатот од ќе го видиме. Да, тоа е сепак една друга по-широка анализа барата. Нека си ја мисла тоа. Ви благодарам, Лјупчо Ристовски и Мирча Дамчевски вечерва во Самовистина. Почитувани, ви благодарам што бевте со нас и ова вечер. Пријатно.